Блиц прашање во прво лице еднина, кој ќе ви помогне да го запознаете подобро токму него. Жаре Беребер одговара, ние прашуваме. Што те вади од такт? Вадат лошо облечени жени од такт. Например, ги видам онака кич стегнати, што ја повлекле све дома што имаат, например, на фрлуре на себе, стајле. Има обично, нели, луѓе се облакат, цел шифонјер го взимаат и си го облакат на себе и скачаат на улица. Например, тоа ме вади многу од такт. Ме вади некултура, например, као јас, јас сум мастика, сум, тоа многу ме вади од такт. Ама, ај ќе ја фрлам, за да не ме вади од такт. Кога најчесто пцуеш? Најчесто не пцујам само кога спијам, а иначе пцујам преку цел ден. Сам, знаеш, у Македонија пцујањето е као хоби. Што пиеш, кога се тушираш? За зимно време многу ретко се туширам, така да... Не, се туширам 10-15 дена поеднаш и знам да запеам некоја песна. Обично пробувам текстови. На шолја со мобилен или без? Ја оддамна ти кажам браво, на шолја не седно пиваме ни јапчиња од Русија има. И не идеш у веце по 15-20 дена. Види, убаво е тоа на шолја да седнеш. И глупо се, знам, многу краток ритуал кај мене е така да немам време, а мобилниот да го земам. Хајде да го уклучам, не знам ти какви проблеми имаш. Брена или Цеца? Мија. Мија од бекстејдж. Кога последен пат заплака? Знам да заплачам. Знаеш, овака кога ме гледаш од страна, кога ме гледаш од страна, ти си некао да сум човек кој што јас сум лав, кога раскопен тивец сум по природа, се соживувам со со людските судбини и често знам да заплачам, дори знам да заплачам на добра песна, на добар текст, на реално искрена, фина, емотивна животна приказка. Да ти смрдат чорапите или пазувите? Најлошо е да ти смрди устата. Тоа е, нема по катастрофа. А иначе ова, чорапите се решаваат. Например, не ги носиш и не ти смрдат, смрдат патиките. А мишка е многу лоша работа. Мишка е, на човек што му смрди мишка е потенцијален момент да ти стават надивак, да те викаат Миро Мишка. Замисли, така? Глупа и згодна или паметна и градичка? Тоа е деградација на женски пол, види. Деградација, ако кажеш глупа, а згодна или згодна, секојаш згодна да не е глупа, многу фини жени кои што се згодни, а се паметни, тоа не. Тоа е онака измислено од народот, како поговорка можда, меѓутоа, јас сум у секој случај за паметна, не е важно дали е убава или згодна. Кога би одбрал, што би одбрал да бидеш? Криминалец или гей? Кој знае како е да бидеш? А не сум бил никога што ти кажам, бро, сега, види, да можеш у например, да бидеш 15 минути па да се вратиш, што е добро. Например, знаеш како е као. Али, глупо е да си мислам, денеска. Сабота. Мислам, што сме, четврток сме денеска? Четврток. Конј или магаре? Не знам зашто за магарето мислат стално дека е, нели, она не магаре ниедно. Тебе конј кој ќе ти кажат, и конј е, така, магаре има многу функции, не заебавај, пази. Магаре ти е уедна работа да си као магарето, ти си... Па, пич малце ќе те збори пола град 30 години, сигурно, дека не ове, де ти падне моралот. Гушкање или секс? Не, бе, гушкање, како секс. Секс ти е амалска работа, бе. Секс, што е тоа? Секс или во превод, она, со три точки, е, две точки, така? На, тоа е амалска работа, тоа е. Не знам како да не може не го разбирам тоа. Гушкање брат. Гушкање ќе те донесе до тоа второто. Ово првото никогаш не може да донесе до гушкање и стално брзо се заборава. Пиво или марихуана? Е, пиво, марихуана, што тоа марихуана. Добро е тоа супер. Не е за мене. Да. Не знам дали сум пробал да ти кажам. Не знам дали сум пробал марихуана. Не сум тој филм. Се би направил, ама некако пивце. Да, дружба, пивце, ждригање, кај си брат. Бетмен или Робин? Мене Супермен боише ми се свиѓа. Така. Кен Кларк беше многу убав човек. Многу лепо там. 3-4 пути го имам гледано. Поише сум за Супермен, али меѓу Бетмен, Робин, Бетмен. Сладкар или Панчо? Види, незахвално е. Ја, знаеш дека сум многу директен и искрен, на прва би ти рекол Сладкар или на прва би ти рекол Панчо. А тоа е глупост, на ме ставаш пред свршен чин, пошто се разликуват не се иста хилажа. Прво, ово е многу високо, ово е околу понизок, двајцата се
super odlični. Survivor ili Farma? E, samo Survivor, čovječe. Kako Survivor? Survivor je život. Survivor je termin koji što go živeš svakodnevno. Во проектот го преживуваш толку брзо да сватиш колку е животот комплициран и колку е стварно сарвајвер. Маријана Станојковска или Лила Филиповска? Ух, тешко прашање. Ме ставаш у незгодно ти. Ставаш у незгодно ти. А се, двете, да не речам, најубави жени на телевизија кај нашо се појавили. Зборам од женски, најубавите женски битија, кои што моментално координираат на нашите телевизии. И реално се двете многу и прекрасни, и двете си ги сакам многу. Супер Лила ми е, нели, фан неизин сум од времето. Не ме зема никаду тоа квизот. И кажам право, таха ме остави стално. Али ја сакам, и све поише ми личи на Джей Ло, и што е многу интересантно, Лила е еден тип кој што, како старе, добива на предност, тоа е предкоска жена. Имам своја патина, лепота, своја така предпознаја. Маријана си е топчигар. Чиста десетка за Маријана. Пејачка или манекенка? Зависи каде, у кое обштество, Миро. За кај нас, по пејачка. Лепи сол или бјело дугме? Патриотски лепи сол. Одлучив од пред две години да го сакам, да го ценам и да го почитувам она што е наше, македонско. Не го спорам тоа што бело дугме го има направено. И Брегович, меѓутоа, нема да паѓам у несвес, која ќе биде лепи сол, прашање. А иначе, плоча, 74-та година имам дома. Бело копче со четири кипчиња, со едни задник, еден женски, со рака позади, Питанга и Принцеза. Мислам дека првиот албум на Бело дома. Имам дома и ден денеска. Лепи сол. Жаре Бирбер или Жаре Пејач? Тоа е нешто што сум ја. Само од три работи во животот не можеш да избегаш. Или не можеш да избегате. Тоа е надимак, крвна група и минато. Жаре Бербер во секој случај. Жаре Пејач е глуп. Ми кажеме на некој, здраво, Жаре Пејач.